Министерството за труд и социјална политика известува дека од денеска, 31 август, започна етапната исплата на августовските пензии. Пензиите ќе бидат исплатени предвреме и етапно со цел да се овозможи поголема заштита на пензионерите во услови на опасност од коронавирусот. Подигнувањето на пензиите преку филијалите и експозитурите на банките за пензионери кои не користат картички ќе се реализира во четири групи според висината на пензијата. За пензии со висина до 11.000 денари, исплатата се изврши денеска. За пензии со висина од 11 до 14.000 денари, исплатата ќе се изврши утре, 1 септември. За пензии со висина од 14 до 18.000 денари, исплатата ќе се изврши на 2 септември, а за пензии со висина над 18.000 денари, исплатата ќе се изврши на 3 септември, петок. Пензионерите кои користат платежна картичка поврзана со сметката на која се префрлува пензијата, со парите може да располагаат од 31 август. Тие може да ја подигнат пензијата на банкомат, да ги користат средствата за плаќање во трговската мрежа или на електронски плаќање. Етапното процесирање на пензиите ќе овозможи спроведување на препораките и мерките за спречување и ширење на вирусот со оглед на тоа што пензионерите како возрасна група се најранливи. Министерството за труд и социјална политика укажува дека пензиите се сигурни на сметките на корисниците, пензискиот систем е стабилен и функционира без проблеми. Се апелира до пензионерите да се придржуваат до распоредот за исплати, затоа што етапната исплата е направена со цел да се намали метежот пред банките и можностите за загрозување на личното и јавно здравје.